На ден пред Нова година, дедо Мраз ги посети и правачињата од основното училиште Ванчо Праке во Штип. На мирните и паметни дечиња тој им подели пакетчиња, а тие го пречекаа со низ за прашања, но и желби што сакаа дедо Мраз да им донесе за Нова година. Јас ке го прашам дедо Мраз да ми донесе па некоја маска за телефон. Е, па сакам да знам каде е роден. Каде е роден? Има дојдено дедо Мраз кај тебе? Да. Преку оџакот влезе? Да. Јас ќе го прашам дедо Мраз зошто секогаш на Нова година оди по куќи. И кај тебе доаѓаше до сега дедо Мраз? Секако да. Што сакаш да ти донесе дедо Мраз? Јас сакам дедо Мраз да ми донесе едно пакетче. Па јас сакам да го прашам дедо Мраз дали им смрдливи чорапи. Сакам да ми донесе дедо Мраз некое изненадување. А што ќе го прашаш? Ќе го прашам дали е вистински од дедо Мраз. Сакам некои играчки. А сакам да ми донесе дедо Мраз такво едно чорапи и ланче. На денешниот час правачињата се запознаа и со Василие, кој е главниот јунак во книгата Дедо Мраз и Василие. Научија каде е роден дедо Мраз, како го добил името и кои се неговите браќа и сестри. Неизвестноста останува за наредното полугодие да се дознаат сите тајни на славниот дедо Мраз. Крајот на часот правачињата го заокружија со подароци кои ги добија од нивната наставничка, затоа што биле мирни, послушни, паметни во текот на првото полугодие.